време известивте за рацијата, а задоцнивте за животите на нашите деца. Кога ви баравме помош, вие стоевте со скрстени раци и ме гледавте како теле во река и не сакавте да ми помогнете за животот на моето дете. Зошто? Имате ли обука за прва помош? Вие ли треба да ги штитите нашите деца? Кој сте вие? Потплатници? Не знам. Објаснете ми. Зошто полицајците кои беа последни вклучени во истрагата на обвинителството се пуштени дома? Да, јас бев лично таму, кога и барав помош, за да ми го одведат детето до колата, а они стојат со скрстени раци и ме гледаа само. Точно е тоа. Полицијата и пред време ја најави рацијата и полицајците цел саат има чекано надвор, за да малолетниците ги скријат и да си ја продаваат со учесниците на Монструмот дрогата. И кога се влегле, они знаат дека било доцна. Значи, рација не се прави на јавно. До кога планирате да ја одовлекувате истрагата? Немате одговор. Зошто ги пуштивте убиците на нашите деца? Немате одговор. Ги пуштивте зашто сте корумпирани, да го чекаат празникот со нивните семејства. А знаете ли дека ние ќе го дочекаме празникот? Не знаете. Еве ќе ви кажеме. Доручек, ручек, вечера на гробишта. Дали нашите ангели го заслужија тоа? Ова е крвта што ние ја зедовте од нашите деца. Знаете што е ова? Ова е диџеј кој загина во Пулс.